Од денешната посета на Крушево констатирав дека младите од Крушево заминуваат. Младите од Крушево го напуштаат своето родно место и Република Македонија заради тоа што не гледаат перспектива и заради тоа што немаат екзистенција. И ова не е само болка на Крушево, туку е болка и на Република Македонија. До сега, од 626.312 граѓани кои што ја напуштили Република Македонија, претежно се млади луѓе. И токму денеска, на ова така наречена индустријска зона Опаленик, овде во Крушево, да не беше лажно ветување на Груевски и на ВМРО ДПМН, ке имаше некоја можност, ке се отвореше фабрика некоја, некоја работно место, и некој од младите луѓе ке има екзистенција и ке има перспектива да својата иднина ја градат овде во Крушево и во Република Македонија. Меѓутоа, констатацијата е дека граѓаните на Крушево се подготвени заедно да ги промениме овие состојби. Да овозможиме младите луѓе да останат во Крушево и во Македонија и заеднички да ја градиме иднината на оваа држава. Затоа се потребни решеност, сериозност, одговорна власт и добра програма и добри мерки. Затоа и овде пред вас ветувам дека Социјалдемократскиот сојуз ќе направи се во делот на младите и развојот на младинските политики за да можеме да им влееме надеж на граѓаните на Република Македонија.